Со оваа одлука се укинаа сите оние непродуктивни трошоци кои што беа предвидени со буџетот на општина Прилеп, репрезентации, патувања во странство и така натаму и така натаму, и тие средства беа насочени кон јавните комунални претпријатија со оглед на целокупната ситуација околу кризата, на тие претпријатија им беа од особена важност овие средства. Знаете дека сите оние непродуктивни трошоци кои што биле предвидени со буџетот во 2020 година, практично со оваа одлука се укинуваат, напоменав, репрезентација, патување во странство и сето она кое што било предвидено со буџетот за оваа година. Денеска Советот на општина Прилеп донесе одлука за прифаќање на донација на противпожарно возило, кое што на општина Прилеп беше доделено од страна на акционерското друштво Витаминка Прилеп. Ова противпожарно возило денеска општина Прилеп го предаде на владење на територијалната противпожарна единица Прилеп и се надевам дека ќе биде помалку користено, но во ситуации кога е потребно, тоа ќе има особено важност за граѓаните на општина Прилеп. Денеска се донесе одлука за детален урбанистички план за четврт 3 блок на подрачјето на општина Прилеп. Тоа е опфат во централното градско подрачје. Практично со оваа одлука, односно со донесење на овој детален урбанистички план, се створија услови за изградба на новиот театар во општина Прилеп. Знаете дека целокупната онаа процедура која што беше потребна за да се донесе овој детален урбанистички план преку Министерството за транспорт и врски, потоа преку јавната анкета, јавниот увид кој што го има граѓаните за да донесување на овој детален урбанистички план, завршува целокупната оваа процедура со одлука на Совет. Практично се створени сите услови за да општина Прилеп и граѓаните на општина Прилеп да имаат нов театар.